Александр, како што кажа, пред малку на пресконференцијата на МВР беше кажано дека полицијата вчера направила претреси на две локации во Брњарци и во Брест. Притоа, во Брест на една локација било пронајдено дел од оружјето кое што било одземено при нападот на караулата Гошинце пред една недела. Ова е според првичните сознанија, според регистарскиот број на оружјето, но дополнително треба да се прават и вештачење да се види дали е тоа токму тоа оружје. Точно за какво оружје станува збор, ќе ни каже министерката Јанковска, која гостува во вестите на Канал 5, и за лицето кое што е осомничено, собственик на куќата во Брест, но тој не бил пронајден, односно е во бегство. Министерке повелете, добро дојдовте во вестите на Канал 5, повелете. Значи, во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи направи една координирана акција врз основа на предходно добиени оперативни сознанија, дека дел од оружјето кое беше одземено при нападот на полициската станица за гранична контрола Гошинце е можно да се наоѓа на дел од локациите кои беа предмет на претрес. Обезбедена е наредба и при тоа се откриени одредена количина на автоматски пушки, снајперски пушки, пиштоли и соодветна муниција за секое оружје, но освен тоа откриена е и облека, маскирни униформи, ознаки на УЧК и други предмети кои укажуваат на поврзаност на лицето кое беше предмет на потрагата со кривичното дело кое се случи на 21 април, а се однесува на терористичкиот напад на полициската станица за гранична контрола во Гошинце. Претресите беа на три локации, две локации во Брест и една локација во Брњарци, меѓутоа предмети од интерес на истрагата се пронајдени на првите две локации. Со оглед на тоа што лицето не беше моцирано и приведено, продолжува потрагата и по ова лице, меѓутоа продолжува потрагата и по други лица за кои имаме индиции дека имаат поврзаност со настанот во Гошинце. Првично беше дека сите осомничени кои што го вршеа нападот се од Косово, сега гледаме дека има и осомничен кој што е од Македонија. Дали ова значи дека има и инволвирани од Македонија во нападот на Гошинце? Па видете, за едно вака сериозно кривично дело секогаш се прават повеќе можни сценарија и врз основа на обезбедените докази сценаријата се аргументираат во функција на финално поднесување на кривична пријава. Дел од информациите кои веќе ги објавивме во јавност се однесуваа на податоци кои ни беа познати до тој момент. Меѓутоа, како што тече истрагата, ние доаѓаме и до нови сознанија и индиции кои се разбира дека внимателно ги анализираме и секогаш кога имаме конкретна потреба па во примок на едно или друго сценарио, ја насочуваме истрагата во соодветна насока. Така што во оваа фаза можам само да кажам дека понатаму продолжуваме со анализа на собраните докази, продолжуваме со анализа на оперативните сознанија кои ги имаме на располагање, но и на сите оние информации кои се појавија во јавноста, а дел од нив може да бидат и релевантни за истрагата. Така, сакав да ве прашам, минатата недела имаше известен командант Мемури на својот писмо се прогласи дека тој стои зад нападот. Денеска известен командант НАТО се појавува и кажува дека тој стои зад нападот. Дали овие лица се дел од осомничените кои што ги има МВР? Па видите, во принцип ние се додека не поднесеме кривична пријава против конкретни сторители, не коментираме кој е дел од осомничените, меѓутоа во оваа фаза можам да кажам дека едно од лицата кои се споменува на некој начин се поклопува со нашите сомневања, така што дел од нашите анализи удати во насока на аргументирање, односно докажување на овој аспект од кривично-правниот настан. Тоа е за командант НАТО денеска што се прогласа? Да. Исто така во јавност изминатиот период има реакции, критики дека ова е на некој начин веќе виден провидно сценарио и дека е фингирано и во медиумите од регионот и во Македонија. Кои се вашите контраргументи? Па видете, сето она што го презентираме како активности на Министерството за внатрешни работи, но и исход од овие активности. Пред извесно време беше пронајден одредена количина на експлозив, потоа пронајдовме дел од земеното оружје. Обезбедивме оперативни информации кои веруваме дека ќе доведат до финиширање со конкретна кривична пријава против сторители. Се најдобар демант на сите овие информации или ако сакате спекулации или
уште подобро кажано конструкции кои се појавија во јавноста. Јас само би прокоментирала дека единствено лица кои не мислат добро на државата во континуитет настојуваат да го доведуваат во прашање капацитетот на институциите и да ја омаловажуваат позицијата на безбедносните сили. Практично, ако се земе предвид дека дел од лицата кои први ги пласираа ваквите шпекулации или конструкции, уште подобро кажано, прави повеќе од јасно дека нивната цел е да се предизвика несигурност кај населението, да се предизвикаат конфликти помеѓу граѓаните во Република Македонија и на некој начин недоверба и кон институциите, меѓутоа и да се намали чувството на сигурност на граѓаните. Ние во неколку наврати од настанот па до денес излеговме со презентирање на конкретни активности кои се подкрепени со прилично добра аргументација, кои ги демантираат ваквите тврдења и покажуваат дека се работи за една најобична злонамерна конструкција во функција на нарушување на мирот и безбедноста во Република Македонија. И јас на крајот само можам уште еднаш на граѓаните да им порачам дека нема дополнителна причина да се чувствуваат неспокојно, институциите ја вршат својата работа и безбедносните сили имаат капацитет да одговорат и на сложени ситуации. За крај само, имате ли соработка со Косовската страна? Знаеме дека имавте средба минатата недела, но дали до сега има некаков резултат од таа? Рано е да се каже дали има или нема резултати, односно да се зборува за резултатите, меѓутоа важно е дека веднаш по настанот во Гошинце се одржа работна средба на високо ниво, каде што ги разменивме информациите и сега очекуваме во периодот што следува некој дополнителен развој на настаните, што во крајна линија може да води кон целосно расчистување на случајот.